Pozdrav svečki, dobro v to novo video. Днеска ви го контролирате моят ден, така да постави в едно стори, дали да излезем или дома да бием, знаеш, да те видовте. Гласите да излезем, така да водим сега се найдем. Днеска е нели Богоявилен, Бог се яви пред сезон. Излезен съм, поставено още едно стори, а то е яд, спреми си дома или яде на двор шефе. Сега ки ви имам моментални гласови, я е косано за яде на двор, така да се знае отме да ядме. Поз. Яди, яди, столе. Пишкашу. Ти еве, матера, ти еве. Пуда, ево, майката. Не биве, да че пробуваме и на поляншето скръчме. Саваги в линтот. От TikTok видеме нещо много яко, ама не може да го изкарме, мамо стара. Още едно стори, дали да си ом одма или да шето можете така да имате тука и сечок. Изгласавте да си одам, така да бегам ясна кай дома и ке ставим дома още аскови, т.е. много стори. Се слушаме дома. Стигна в дома, да не мислите дека се заебавам и некои ми звони. Фу. Сторинга, първото стори... Значи първото стори е играй нещо на компютър или слушай музика, така 22 гласа има, значи за колко време? За 15 минути има 22 гласа за играй нещо и 19 за слушай музика, така да ки играме. И второто стори е пренкай некой, значи... Пренка и другар или не мой грелото. И веки има 3 гласа за пренка. И така да ке пренка ми изгледа некой. Ние ще всеки седна малци ки поиграм Сити Кар, ке се извозам оно малци кулиранци, знаете. Така да, ке го правим това. И ке видим после, шо ке ставам още нещо. Е, луги господ, да ви сеям нещо. Пазите го, ей, значи ми пиши коментар. F6 Лакс, се вика каналът. Брат Никол Гуревски не е председател. Добър не премиер, како и да е. Не е председател, стварно си глуп. Значи, че има на мен ми вика глуп, значи он е паметен, най-да отворна. От е паметен. Отвараш на каналот и яй го. Кидара, шо снима Brawl Stars и шо нема 2 чисти. Нашъл да ми найде, да ми сборува мене. Дека я съм глуп и нещо. Па мърж, гайби и ти! Еве го още еден, значи ова преми на инвочита и хейт коментари, ама еве га брат, интересно ми е. Вака сега е гомна на сите, що дават критики, вероятно сам се тешиш от кена преш нещо на YouTube, не е до вас до YouTube. Не е сега лесно да правиш пари, ха-ха. Оди, гледай как ви сраня, правят странците, големите ютубери, па врати се една пререплай на себе. Како първо, аз не снимам за пари, значи то е първо и основно. Како второ, ти не си ютубер, како първо, значи не знаеш како е да оставиш камера и да снимаш поред тоа шо си страх ти е. Тоа ти е втора работа, значи страх ти е да извадиш ти камера и ти да снимаш, па после на мен да ми кажеш. Значи достигни ги овие бройки и овие работи што ги имам и аз, па после на мен да ми кажеш. Значи тоа ти е основна работа. И трета работа не си ти тоа шо треба на мен да ми кажеш аз дали да снимам или не. Значи тоа е мой проблем. Аз косака ми 10 години ке снимам и пак имам 2000 субскрайбери. Тоа си е моя право и мой живот. Така да не сакам да ме замараш. Кой е на телефон? Да, шо? Трайко ми треба, извини. Грешка, брой. Значи 100% не е познай, иначе беше перо зеро. Вика, е, ясно, шо?
100% не имам познаја, значи во беше како мини пренкче, пошто не ми текнуваш ништо друго, се вих на Лаки не диги, лайф правеше баш, не може да дигне. Се, други сте беа исключени, Марке си сто брато си го изгуби телефонот, така да не може да му сеам. И само перо дигна, така да не смислих нешто, али прифатливо е како предизвик. Така да не... Ха-ха-ха, пренк! Некој сварно изгледа помисли дека снема звук, значи пренк ви правим на вас. Така да сега, како шо вирвте пренк направивме, сега малце ке изколирам, после може да слушам по-музика, може и да излезам, ама не верам колко излезам да снимам, пошто ано баш сакам да се изколирам за себе, така да да, уше неколку сторини и тоа ке биде тоа долу видео, знам дека ке биде интересно. Ова ви се песни, бре! Значи ова е песна, буквално. Значи ова е не е песна, ова е хит. Значи ова ќе биде многу јако. Значи ова ќе биде за секојш хит. Нема никош ова нешто да ја покрие. Значи ова ќе биде мега мега хит. Ко гледат овој саат? Е ова. Е таму ќе стои Silver Play батонот. Контролирање ден, знам не беше нешто многу интересно посебно. Не прав, али ова е прва епизод, значи ќе има повеќе вакви. Некаде кога ќе патувам, ќе правам особено, тоа ќе бидат уште појаки. Така да оставите лайк, шер, субскрайб, не ги се со некој од наредните видеа, а до тогаш поздрав.